Уште еден случај од Кочани е заболен од коронавирусот во последното деноноќие, со што вкупниот број во градот и околината се зголеми на 18. Помеѓу заболените од вчера се води и градоначалникот на општина Чешиново Облешево и неговата сопруга, меѓутоа тие немаат симптоми, а со оглед на фактот дека од двата теста еден бил позитивен, а другиот негативен, останува да се види што ќе покаже третото тестирање, кое е предвидено да се изврши за десетина дена. И додека одговорните од кризниот штаб на општина Кочани велат дека бројот на самоизолирани и изолираните е вкупно 42 лица, во јавноста непроверено се шират муабети дека бројките се значително поголеми и кај изолираните и кај заболените. Меѓутоа, ваквите коментари спаѓаат во доменот на лажни вести и шпекулации кои сигурно не се во контекст на намалувањето на загриженоста кај граѓаните. Со оглед на фактот дека од денеска во сила се новите поригорозни мерки на владата и продолжениот полициски час, на граѓаните им преостанува да се придржуваат кон нив, бидејќи само на тој начин ќе се ограничи ширењето на заразата.